Населбата Сењак е последната населба за оваа година, која доби ново мултифункционално игралиште во рамки на основното училиште Димитар Влахов. Игралиштето денеска и официјално се пушти во употреба е составено од терени за мал фудбал, кошарка како и детски реквизити. Прекрасна е гледката, затоа што најмладите дечињата, учениците од основното училиште Димитар Влахов ќе ги користат овие спортски терени, кои што се за мал фудбал со вештачка трева, за кошарка со тартан подлога, но и детски реквизити, детско катче, која што исто така е со соодветна тартан специализирана подлога, целосно оградено, осветлено, за да може да се користи и во вечерните часови. Директорката на Димитар Влахов, Невенка Величкова, посочи дека игралиштето е во полза на училиштето, е дополнување на спортската сала. Сепак, она што е важно, вели таа, е дека учениците мора сериозно да ја сватат својата врска, да го чуваат она што е направено. А се надевам дека учениците ги препознаваат своите права и дека имаат право да ги користат овие спортски терени. Меѓутоа, секое право повлекува и своја одговорност, а тоа значи дека тие треба да бидат одговорни за да можат да ги зачуваат и што подолго да ги користиме истите во наредниот период. Би сакала да изразам огромна благодарност до Општина Штип и градоначалникот Иван Јорданов, кој ја препозна потребата на Димитар Влахов за реконструкција на спортските терени, кој застанаа зад проектот и еве денес горди сме да истакнеме дека успешно е реализиран проектот, се надеваме на понатамошни успешни соработки. Игралиште во секоја населба беше еден од приоритетите на Општина Штип за 2023 година. По отворање на вакви спортски терени имаше во повеќе населби. Градоначалникот вели дека поради тоа, ова е вистински начин да се заврши годината. Навистина, еден убав момент да се заврши годината со еден ваков проект, се надевам дека ќе биде на задоволство пред се на најмладите генерации кои што ќе го користат. Игралиштето во основното општинско училиште Димитар Влахов е инвестиција вредна околу 4 милиони денари.